вечер, Кичево, добро вечер, драги пријатели. Драго ми е што ве гледам во толку голем број. Пред малце, пред јас да говорам, зборуваа луѓе кои што освен големото политичко искуство ги спојува уште нешто, а тоа е, без разлика на нивната вероисповест, нивната националност, нивната политичка припадност, сите денеска заедно сме споени под едно знаме, знамето на Република Македонија. И под тоа знаме можеме да кажеме дека Кичево е дел од Македонија. Затоа, добро вечер, македонско Кичево! Почитувани пријатели, честопати нашите пријатели од Европа и од светот знаат да ни кажат: бидете посложни, бидете заедно, бидете сплотени, само на тој начин ќе ги остварите вашите цели и интереси за подобро на државата. Од ова место вечерва им кажуваме: Кичево е заедно, Кичево е сплотено, Кичево ја представува заедничка Македонија. Тука се брани Македонија, тука се брани македонскиот народ. Почитувани граѓани, честопати, вие знаете да кажете дека граѓаните немаат своја моќ, немаат власт. Меѓутоа, на 24-ти, вашата моќ е во пенкалото. Вие сте тие кои што одлучуваат за иднината на Кичево. Вие сте тие кои што треба да одлучат како ќе заокружат. Доколку сакате подобро Кичево, ве молам, изберете го за кандидат господинот Благоја Деспотовски, сегашниот и идниот градоначалник на Кичево. И сите заедно сплотено поддржете ја заедничката советничка листа. Почитувани другарки и другари, браќа и сестри, роднини и пријатели, на 24 март ваша е одлуката. На 24 март морате сите заеднички за подобро Кичево да излезете да гласате. Морате сите заеднички 100% да ја покажете вашата сила, да излеземе сите заедно да гласаме за Благоја Деспотовски, да излеземе сите заедно да гласаме за Сдружената листа, да излеземе сите заедно да покажеме што е Кичево. Кичево покажува дека е македонско. Сите заедно мораме тоа да го покажеме. Почитувани пријатели, Македонија е со вас. Почитувани пријатели, покажете дека можете. Затоа сме сите заедно. Да сте живи и здрави, да живее македонско Кичево, да живее Република Македонија. Почитувани, вечерва сме во друштво на вистински луѓе, на луѓе кои